Ние во Македонија од 91 година наваму многу тешко градевме единство. Многу тешко градевме единство. Тешко можеа македонците меѓу себе да се усогласат. Дури милитантен однос меѓу себе има. Па уште потешко што не можевме ние да го најдеме местото на сојузништво и со албанците, па и со другите представници на помалите етнички заедници кај нас. Тоа се разбира, многу не чинеше и многу го плативме. За некои работи дури и изгинаа луѓе. Според тоа, денес, затоа станав да ви кажам, денес во Македонија постои формално единство. Единство на македонците, на албанците, на припадниците на другите помали етнички заедници. Единство околу европската идеја. Околу тоа да Македонија стане држава членка на НАТО и да си го отвори патот за членство во Европска унија. Сите други работи, сите други филозофии кои не сфатиле од единството ни е единствен излез за нас, фактички представуваат обиди да се разбие единството кое е создадено во врска и по основа на оваа европска идеја. Тоа е факт и од тоа нема бегање.